Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Витаминка ја засили продажбата и ја одржа добивката и покрај растот на трошоците. Образованието на прво место. Во основното училиште Добро Јовановски извршен увид на реконструкција и адаптација на простор. Фудбалската федерација на Македонија ја казни победа за хаосот и навредливите скандирања на мечот против Шкендија Рачиново. Уметност во звук и форма вечерва во ликовниот салон во Прилеп. Времето денеска облачно со услови за слаби врнежи од дожд. Урбан маркетинг. Кога визијата станува реалност, довербата потикнува нови чекори. Роман Прилеп, 25 години сигурен превоз на патници. Комфортно и безбедно патување, со најголема грижа за секој патник. Патувајте со Роман Прилеп. Секој ден редовни автобуски линии Прилеп, Велес, Скопје. Ваш сигурен превозник Роман Прилеп. Треба да знаеш во секое време со еден клик на radiopela.mk. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Елизавета Филиповска. Витаминка ја засили продажбата и ја одржа добивката и покрај растот на трошоците. Продажбата расте двоцифрено, трошоците растат побрзо, но Витаминка ја задржа профитабилноста благодарение на обемот и на силата на брендот. Сумирано, 9-месечната слика за 2025 година ја позиционира Витаминка како компанија со здрава комерцијална траекторија и отпорност на трошковните шокови. Клучниот предизвик до крајот на годината ќе биде да се задржи двоцифрениот раст на приходите и паралелно да се амортизираат трошоците за да се зацврсти маржата. Фудбалската федерација на Македонија ја казни победа за хаосот и навредливите скандирања на мечот против Шкендија Рачиново. Според Фудбалската федерација на Македонија, фудбалскиот клуб Победа се казнува со 4 надпревари забрана за одигрување домашни надпревари без публика и парична казна од 3000 евра, поради навредливо скандирање на национална основа, истакнување транспаренти со навредлива содржина, како и поради оштетување на стакло од соблекувалната на гостинската екипа и загрозување на безбедноста на гостинските фудбалери. Во сабота, по надпреварот од 12-тото коло на втората лига, а по повлекување на гостите во соблекувалната се случи инцидент. Еден навивач на Победа го скрши импровизираниот прозорец, ама пред да настане вистинскиот хаос, беше со играчите на противничкиот тим спречен од страна на полициски службеник. Шкендија Рачиново славеше со 1-0 против Победа. Денеска во основното општинско училиште Добро Јовановски Прилеп извршен е увид на реконструкција и адаптација на простор. Изминатиот период го искористивме рационално, посебно летниот период. Во задниот двор на основното училиште Добро Јовановски имаше еден распаднат објект во фаза на распаѓање, некаде околу 120 метри квадратни во површина. Веќе немаше никаква намена, буквално беа подпирани гредите за да може да опстои објектот да не се сруши. Локалната самоуправа ни обезбеди средства оваа година да го реновираме. Скоро од темел беше реновиран, зидовите, фасадата, дограма нова, кровна конструкција нова, инвертер клими, плочки се поплочи и се направија неколку наменски простории кои што одамна му треба на нашето училиште, како што е една просторија за работилница за хаусмајсторот. Потоа направивме 3 помалецки магазини каде што може да се складираат работите кои што во моментот не ги користиме, а и може да се пофалиме дека според правилникот на МОН за прв пат направивме и магазин за правилно чување и складирање на училниците, онака како што
бара Министерството за образование од нас да ги чуваме учебниците. И како најинтересно за нашите ученици секако е кабинетот по ликовно образование и конечно колешката Маја Најдоска може да има достојно катче каде што може да ја покажува својата креативност со учениците. Ако направиме една ретроспектива, не се сеќавам точно, но мислам дека беше пред година и пол или две, бевме на ова место, отваравме спортско игралиште и го гледавме објектот во каква кондиција и сега ова е навистина нова слика, нов објект на некој начин, реконструиран, овозможени просторни услови за одржување на настава, како што кажа и директорка по ликовно образование, овозможени просторни услови да се чуваат учебниците, затоа што се за повеќе генерации. Сериозното чување на хартијата значи и подолг рок, односно продолжување на рокот и еве просторни услови за некој што е незаслужен за кондицијата на училиштето, тоа е училишниот мајстор. Така е, се запознавме и со него и му честитам за работата и му честитам вселување во новите простори и уште поуспешна работа. Кажа и директорката, продолжуваме понатаму, нема да запре општина Прилеп со понатамошно инвестирање во образовните објекти, односно во училиштата и во основните и во средните, се прават максимални напори, тие буџети секоја година да се зголемуваат, за да нашите деца ги уживаат сите современи, просторни, научно-наставни средства кои што им се потребни за изведување на наставата без прекини, и тоа и се случува во општина Прилеп. Уште еднаш кажувам дека сум горд што сум градоначелник на општина Прилеп, која што сериозно во изминатиот период, без разлика која и гарнитура да била на власт, дека инвестирала во основното и во средното образование. Уметноста во звук и форма вечерва во ликовниот салон во Прилеп. Под мотото Уметноста во звук и форма во ликовниот салон во Центарот за култура Марко Цепенков вечерва во 19 часот ќе биде отворена изложбата на дела од Александар Евтимовски. Александар Евтимовски е дипломиран ликовен уметник во Франција за скулптури и визуелна уметност, магистрирал на Академијата на ликовни уметности во Карара и во својата работа се фокусира на обработка на камен. Временска прогноза. Викендов под влијание на серија влажни воздушни маси, времето ќе биде претежно облачно и посвежо со повремени врнежи од дожд. Локалните врнежи ќе бидат пообилни. Веќе од утре ќе има локална појава на нестабилност со пороен дожд, грмежи и засилен ветар. Дневната температура ќе се движи од 8 до 10 степени. Временска прогноза. Слушавте Пелагонинска хроника. Уредник Гордана Цветановска, техничка реализација Никола Димески, продукција Радио Пела, ноември 2025 година.